Значи, добар ден, голема благодарност до амбасадорката, до министерот за локално самоуправа и до владата на Република Северна Македонија за оваа огромна донација за нас, бидејќи ова многу ни значи за да ги подобриме условите за живот и вршење на воспитно образовна работа на учениците кои што доаѓаат од целиот североисточен регион. На овој начин учениците ќе можат да се чувствуваат како дома, да имаат подобри услови и со тоа да се зголеми нивниот број и продуктивност. Уште еднаш сакам да им се заблагодарам и се надевам дека вакви проекти ќе има уште за нашиот град и за другите општини во нашата република. Име и презиме?